Денеска одржуваме конференција преку Zoom, технологијата, посветена на новите образовни реформи во Република Македонија. Надоградба или крах за детскиот ум е темата за која што ќе зборуваме. И за оваа причина одбравме наши ценети гости од Македонија, а исто така и од Австралија. Добар ден на сите уште еднаш и добре дојдовте на нашата програма во Фокус, која што се емитува овде од Мелбурн, Австралија. Јас се викам... Добро ве најдовме. Добро вечер од Австралија. Настепеното време. Како што реков, ова е специјална програма на која учество земате вие и затоа би сакала да ве представам уште од самиот почеток и потоа преминуваме на прашања. Задоволство ми причинува да ја представам како првин Драгана Спасевска. Драгана е представник на граѓанската иницијатива «Учебници и настава мора да има» директно од Битола Македонија. Потоа госпоѓата Љубица Мушуланова Ристевска од Македонија исто така.
Потоа имаме госпоѓата Мирјана Велјановска-Симјановска од Мелбурн, Австралија, господ Игор Аврамовски, Александров од Сиднеј и доктор Васил Кочев од Македонија. Уште еднаш добре дојдовте на програмава на оваа наша конференција. Добре најдовме. Ви благодариме на поканата. Добро ве најдовме. Благодарам. Денешнава тема е мощне, се смета за мощне озбилна. Не само во Македонија, туку овде во Австралија и во другите земји каде што живее нашиот народ. И затоа сакаме да ја посветиме време за да се запознаеме со оваа тема која е поврзана со предстоечките всушност реформи во македонскиот образовен систем, кои што, како што веројатно вие сите пратите, а и ние исто, министерката Царовска во Македонија упорно ги форсира, кои наводно треба да се воведат во почетокот, тоест да, во почетокот на учебната година што почнува во септември месец оваа година. Дали тие планирани реформи во образованието во Македонија и реформите во образованието општо ширум светот ќе придонесат за едно просперитетно општество, се прашуваме, едно од трите клучни столбови за градење на едно просперитетно општество, според, како што може би вие сте запознати, според индексот за просперитет на Обединетите нации. Дали тие реформи ќе водат кон здраво воспитување или умствена пореметеност кај идните генерации во Македонија, а и општо во светот? И затоа би сакала сега првин да започнеме со госпоѓата Драгана Спасевска. Драгана, вие сте представник и овластен застапник на граѓанска инициатива «Учебници и настава мора да има од Македонија» и сте исто така дипломиран воспитувач и долгогодишен аниматор на деца, а исто така и автор на многу детски песни. Молам, во кратки црти, можете ни да ни кажете кои се тие реформи во образовниот систем во Македонија кои владата сака да ги воведе во учебната година во септември оваа година? Ви благодарам. Па вака, тука има многу реформи, нови реформи кои што тие сакат да ги воведат од септември идната година, со тоа што им престои многу краток период за толку многу реформи. Пред се, сака да ги укинат печатените учебници од четврто деление основно образование до четврта година средно, односно децата да се префрлат на целосна дигитализација. Да напоменам, тие дигитални уреди кои што ќе содржат електронски учебници, односно е-учебници, децата нема да ги користат на училиште, туку ќе ги користат дома. Единствена предвидена комуникација на наставната програма кога ќе се одвива часовите е да има интеракција помеѓу наставникот и учениците, кои што нормално ќе има тетрадка и моливче или пенкалце пред себе. Ако замислиме како ќе се одвива еден наставен час, еве да пример, ќе земам пример по англиски јазик, јас не знам од кој учебник или од кое изворно средство ќе ги читат новите материјали, пример по англиски јазик, како ќе ги запознат новите зборови. Пред се не е во законот предвидено дали ќе имаме електронски табли на зидовите во замена на класични табли, воопшто тоа не е напоменато. Втора работа, една од поопасните и посериозните, која што треба да се воведе, е сеопфатно сексуално образование, односно не само како изборен предмет во деветто одделение сексуално образование, ние ќе имаме имплементација во така нагалено родово сензитивно образование, кое што е една од осумте компоненти на сеопфатното сексуално образование. Што значи сеопфатно? Самиот збор ни кажува, ќе биде офатено во сите предмети и ќе се имплементира од најрана возраст, односно од последната година на предучилишното воспитание до понатаму до средното образование. Ќе имаме исто така, во новите реформи се наведува
кратење на фондот на часови на некои предмети, се крати физичко образование, се кратат часови по англиски јазик, се кратат часови по македонски јазик, се кратат часови по работа со компјутери и така натаму. Исто така имаме спојување на предмети, историја ќе биде во обшествени науки, се најавува и ликовното и физичкото и музичкото, пардон, да се спојат. И имаме секако инклузија, се најавува на децата со попреченост и посебни потреби во училиштата каде што учат деца со типичен развој. Значи се најавува инклузија на деца со атипичен и типичен развој. Многу реформи, меѓутоа многу кратко време за овие да се спроведат. Воопшто не сме запознаени кои IT сектори ќе управуваат со ова дигитализација, кои ќе ги одржуваат тие дигитални уреди. Се уште немаме дефиниција каков ќе биде тој дигитален уред кој што ќе им се доделува на децата. Многу мистериозни нешта и многу работи се кријат од нас родителите. Односно, да напоменам, кога се воведе овој предлог закон, кој што се уште не е усвоен, тоа беше во март ова година, воопшто не беа известени родителите, ниту родителските совети во училиштата, се се дозна од како ние, како револтирани родители, го слушнавме ново од медиум или други извори и почнавме да истражуваме и да се бориме. Реално сликата која што и реформите кои што не очекуваат јавноста, ја запознавме баш ние како пошумајки како Facebook група, а сега веќе како граѓанска иницијатива. Да. И не само тоа, туку исто така успеавте да добиете одобрение од председателот на Собранието на Македонија да организирате референдум во еден период од колку, околу 3 месеци, ако не ако сум точна во ова. Значи вие одобрено да организирате референдум. Така, бидејќи ние претходно бојкотиравме, ја бојкотиравме наставата. Не ги пуштавме децата да се вклучат на наставните часови и со физичко присуство. Не бевме слушнати, ние побаравме средба со министерката Царовска, односно ние имавме средба, меѓутоа таа не беше присутна. Секогаш кога ние бараме средба и средношколците бараат средби, таа упорно одржува активности на друга страна, не е волна да го слуште мислењето на граѓаните. И секако потоа протестиравме, имавме активни и масовни протести низ многу градови низ Република Македонија. И бидејќи воопшто не бевме слушнати и овие 8 барања кои што ние ги имаме, не ни беше конкретно одговорено дека нешто ќе променат во однос на нашите барања, ние одлучивме да одиме правно да го решаваме овој проблем, односно да одиме референдум. Е, сега да појаснам. Господинот Џафери, нашата иницијатива ја прогласи за уредна. Сега го чекаме известувањето. Тој веќе ја го извести премиерот. Премиерот е наредно да ја извести Државна изборна комисија и да ни даде отворени врати во секоја изборна единица во Македонија, граѓаните да го дадат својот подпис и кога ние ќе имаме 150.000 граѓански подписи, ќе одиме на одлучувачки референдум, значи да одлучат граѓаните дали сме за или против овој закон. Дали вие имате добиено тако веден датум за кога тоа нешто ќе се одржи? Дали премиерот тоа нешто го одобрил? Имате ли сознанија во врска со тоа? Тој секако има обврска да ја извести само Државната изборна комисија за да започнеме со подписи. Деновите уште кратко време одминуваат. Ние се надеваме дека ова недела ќе имаме и официјално известување од премиерот. Да. Да се надеваме. Кажете ни, вие спомнавте околу за 8 сушност барања. Кои се тие барања што ги барате од Министерството? Ние бараме, значи, да се да останат печатените учебници во употреба во наставната програма и во образованието. Бараме да се исклучи сеопфатното сексуално образование. Да. Бараме да не се кратат предметите, бараме религија како наставен предмет и изборен да остане во образовниот во образованието како изборен предмет. Бараме да се создадат соодветни услови за децата и да се одвива таа инклузија непречено
бидејќи сме сведоци дека ние и претходно имаме многу недостатоци на образовни асистенти, бараме да не се кратат фондот на часови, бараме да не се спојуваат предмети кои што ги најавуваат дека ќе се спојуваат, и најважното барање, последното, е она да ни дозволат нам, граѓаните и родителите, како граѓанска иницијатива, да учествуваме во предлагање и во одлучување на какви реформи сакаме ние за нашите деца. Да. Благодарам за тие информации. Да се надеваме уште еднаш, ке речеме дека наскоро ке добиете датум кога ке може тоа нешто да се спроведи, за да може народот, родителите, наставниците и другите кои што имаат право, нели, да гласаат во врска со ова, и да ги добиете тие 150.000 гласови кои што се потребни. Само ве замолувам на Љубица да ја дозволите пак влез, бидејќи ја исфрлил телефонот нешто. Дозволете уште еднаш да влезе тука. Да, да, тоа е во ред и дозволивме сега. Добро, благодарам за тие информации уште еднаш. Според оценки на еден мој колега новинар кој што работи во Алфа телевизијата, со кого што имавте разговор, нели, 2-3 дена, според неговата проценка, вашата иницијатива, протестите и другите активности што ги изведувате, се нешто кое што досега случено на тоа ниво во Македонија. Мислам, успешно нешто. Така, бидејќи морам да напоменам, ние не сме политичка структура. Можеби во нашата поддршка има лица на политички партии, но ние како граѓанско движење, пред се ме едно родителско големо движење во кој што се вклучени родители од сите националности во Република Македонија. Да. И полека се разбудуваме сите и свесни сме за проблемите кои што ги имаме, односно, ако дозволиме, уште потешко е ако би ги имале. Ги разбудуваме родителите и свесни се веќе за секој проблем и за се она кој што министерката Царовска сака да го наметне на нашите деца. Можете да ни кажете отприлика колку луѓе се дел од оваа граѓанска иницијатива? Ние скоро бројме 80.000 членови на нашата страна, меѓутоа јас тој број би го помножила со 2, бидејќи таму ако е член еден родител, ние сите во семејството имаме 20 родители. Да. Реално имаме голема поддршка од бабите и од дедовците, и од згрижувачи, и од старатели, бидејќи во глобала никој не сака вакви реформи за своето дете. Ова е наметнато, ова е неконсултирано, ова не е истражувано. Немаме ние факти и аргументи колку добро ќе донесе ова за нашите деца. Реално гледано, бидејќи гледаме од другите земји веќе каде што се имплементира сеопфатното сексуално образование, колку родителите страдат и сакаат да им помогнат на своите деца да се спречи тоа, а ние веќе сме на прагот и мислам дека уште пред самиот праг ние мора страшно да се избориме за ова и да бидеме свесни за последиците кои што ќе се нанесе на нашите деца. Ви благодарам. Да се сега свртиме кон господјата Љубица Мушуланова Ристевска, родител. Вие имате дечиња? Да, две. Две дечиња, прекрасно. Само да кажам накратко, вие сте дипломиран менаџер по Царина и Шпедиција, така? 15-годишен управител на хотелот Шумски Фенери и 8-годишен председател на родители. Председател на совет на родители. Да, на совет на родители и борец за правата на децата. Да. Накратко тоа би било. Да, накратко тоа е. Љубица, кое е вашето гледиште за она што се планира во образовниот систем? Еве, Драгана спомна дека нема никакви податоци, никаков ресерч не е направен, ресерч, нели? Никакво истражување, сакаат нешто да воведат кое што без никакви консултации, кои што веројатно, нели, е штетно за децата, нели? Или е корисно? Што велите вие? Не, апсолутно штетно.
Видете, проблемите настануваат уште со излегувањето на концепцијата, промовирање на концепцијата, меѓутоа се уште и пред неа со Законот за основно образование, меѓутоа дури сега ние со каснење ги сваќаме тие проблеми. Значи, првично се вклучивме Советот на родители на Климент Охридски, училиштето во кое што сум јас председател на Советот. Да. Прво го поддржа бойкотот заради тоа што бевме против дигитализација. Меѓутоа во понатамошното истражување увидовме дека не се работи само како проблем за дигитализација, туку суштински проблем на една целокупна реформа која што не е издржана, да. Направена е многу на брзина и без да се земат предвид сите штетни аспекти кои што ќе бидат врз децата. Така и се приклучив како помагач на групата. Успешно организиравме бойкот на настава цели 5 дена во училиштето. Меѓутоа, не е само тука проблемот, има стварно многу проблеми. Бев дел од тимот со Драгана и професорот Фисник во Министерството за образование, каде што и ги посочивме проблемите, каде што разговаравме. Да. Секако не бевме слушнати, тие си да си го држат својот став, ние нашиот. Така да, нешто што требаше да биде решливо за брзо време, преминува во една класична војна, која што и понатаму ја тераме, а дефинитивно ќе ја тераме, доколку истото не застане. Да. Сега ви кажувам дека проблемот е суштински, постои уште со носењето на Законот за основно образование лани. Значи во него сега ги увидовме кои се проблемите. Имаме проблеми во три, страшни проблеми во три члена. Членот 5, членот 7 и членот 127. 127 е членот на Совет на родители. Во него се иземаат и правата на совети на родители и нашите права од сега панатаму се советодавни, односно само во улога на мислење. Така да, иако сакаме да реперираме, поточно да правиме проблем при носењето и усвојувањето на годишната програма за работа на училиштето, нема да можеме, затоа што иако и нашето мислење ќе биде негативно, Министерството му дава право на училиштето да продолжи понатаму. Да. И сега па е за добра работа, што ние го држиме, мислам, од членовите на родители го држат председателството на училишниот одбор. Училишниот одбор е највисокото тело во училиштето. Не знам како е кај вас во Австралија, кај нас е така. И таму имаме три члена од родители, три члена од наставници и еден надворешен член. Најчесто се сите политички, поточно врзани за владачката структура овде. Кај нас се е политизирано. И заради таа политизација сега у ствари ги гледаме колкави се проблемите и потешкотите со кои што се соочуваме. Така да, ни престои многу страшна и голема борба. Не знам колку вашите искуства можат да ни помогнат. Кај вас веќе е имплементирано сексуално соопфатно образование? Зборуваме за тоа, Мирјана и Игор можат да... Црпиме многу искуства од вас, Мирјана, може да треба малце повеќе. Јас искрено работам веќе 2 месеци на делот родово сензитивно образование кај нас. Веќе се разоткриваат сите работи. Страшното е Истанбулската конвенција. Сме подписници на неа од 2011 година. Меѓутоа, предходната власт ја подпишала конвенцијата. Никогаш не е била ратификувана. Меѓутоа, само што дојде овие ратификуваа, така да тука стои коренот и најголемиот проблем. Меѓутоа, има и уште многу други проблеми кои што ги носи самата концепција. Концепцијата е врзана за основно образование, како што веќе ви кажа. Да. Драгана кажа кои се проблемите со концепцијата. Многу стручни тимови на професори и наставници ману реагирале во носењето на концепцијата и тоа е единствената реакција која што имаме од црквата. Значи, само тогаш црквата реагирала со едно општо соопштение дека не го поддржува тоа. За жал тоа е страшно. Во моментот многу молчи, освен одредени владици во Македонија кои што гласно зборуваат за оваа работа, меѓутоа сепак не мислам дека е уште многу гласно. Треба многу повеќе да се зборува, посебно за родово сензитивното образование. Мислам дека тоа е првиот чекор. Тие ја користат, ајде вака сега да ви кажам каде стојат сите, каде се крие зајакот, ти рекле вие.
Значи, дигитализацијата е уствари параванот и цела ова сопфатна, мислам, ова голема реформа за основно образование, зошто се носи толку на брзина, на трчина, без да се прифатат? Затоа што не гледаме ние дека треба да се направи некоја реформа во образованието, туку дека треба да се воведе најбитно се, дека треба да се воведе родово сензитивното образование во сите сегменти на основното образование. Така да, ништо не е битно сето друго, дали ќе имаме дигитализација, нема да имаме дигитализација, дали ќе се спојат предметите, така натаму, ништо тоа не е битно, битно е ова дека мора да се имплементира и кога ќе се имплементира, со здраве да се го носиме. Е сега, работата е што, зашто дигитализација? Видете, многу земји во нашето соседство се спротиставиле на ова, јако се потисници, некои од нив воопшто не станале потисници на Истанбулска конвенција, не ги користиме сега индивните искуства како да се бориме против оваа работа. Така да во Хрватска не поминало затоа што советите на родители биле толку многу гласни и таму не можете да правите реформа без да ги тачите советите на родители. Кај нас тоа е исклучено со новиот закон, ние имаме само советодавно мислење, значи нас никој не мора ни да не праша, затоа тие си туркат без апсолутно да има никаква анкета од страна на родителите. Ние сме сегментот кој што мора да го прашате. Мора да се прашат родителите и затоа што Уставот тоа го потврдил, затоа што ние родителите одлучуваме каде и како ќе ги образуваме нашите деца. Значи, ова повторно се прави против нашето уставно право. Да. И втора работа е дигитализацијата. Видете, во Србија се направи, кога се воведувало ова нешто, во Србија се испечатили учебниците. Кога родителите ги виделе учебниците, се кренале сите и така да тоа не поминало. Е, сега кај нас нема учебници печатени, одиме со еден нов специфичен модел само за нас, никаде во светот не постои. Имаме комплетна дигитализација и во Законот за учебници имате еден член кој што вика дека Министерството си го задржува правето да ги менува учебниците на годишно ниво. Чи што ќе менувате вие во учебниците? Вие може да менувате во учебниците, може да менувате факти, како 2 и 2 е 4. Разбирате, не можете вие да менувате физика и така натаму. Меѓутоа, затоа можете да менувате обштествени науки, да го менувате името на јазикот и тој повеќе да не се предава како македонски јазик, туку е мајчин јазик. Може да менувате историја, која што ќе е и тоа не можете повторно да го менувате, затоа што Втора светска војна е Втора светска војна. Вие не можете таму да менувате, меѓутоа можете да менувате некои работи кои што ќе произлезат од некои договори со нашите соседи кои што се направени во скорашното минато. Да. И уште една работа, може да менувате содржини кои што најпрво ќе бидат прокламирани како родова еднаквост, а понатаму тие ќе се продлабочуваат и децата ќе треба да ги одицираме со страшни теми кои што ќе ја направат нивниот мозок по-конфузен и по-збунувачки. Така да, јас дефинитивно сметам дека ќе дојде страх на детскиот ум. Имам уште многу да зборувам, да му оставам на другите. Да, да слушнеме сега, благодарам Љубица, да слушнеме сега колешката Мирјана Велјановска-Симјановска, која што е просветен работник и професор овде во Мелбурн, Австралија, во приватно христијанско училиште, средно училиште, и иначе е родител исто така на два возрастни синови, обата завршиле факултети, така да може сега, Мирјана, кажи ни за состојбата овде во Викторија, а и општо во Австралија, затоа што сметам дека образовниот систем е федерален образовен систем, нели? Исто и републички, но федералниот е тој кој што е главниот образовен систем. Што се случува во Викторија поточно? Пред да ви одговорам на прашањето, само да додадам дека во 2013 година работев, јас се вратив назад во Македонија, наводно за постојано, и работев една година како шеф на образование во Општина Центар, и под своето раководство имав 7 училишта во Општината Центар во Скопје, така да малку повеќе сум запознаена со некои работи тамо. Во секој случај, за образовниот систем во Австралија, јас работев и во државниот систем едно 5-6 години на почеток, кога дојдов во Австралија пред 20 години, ама и веќе
скоро 15 години сум во приватниот, односно систем, односно работам во независно христијанско училиште. Работата е сосема поинаква овдека во однос на наставната програма, која што не е така зацртана како што е во Македонија, односно постои таа национална програма на австралиско ниво, на државно ниво, меѓутоа во Австралија секој училиште е држава за себе. Кои учебници ќе користат, дали ќе користат учебници, дали нема да користат учебници, секое училиште се разликува од било кое друго училиште. Каква политика се води, тоа е во главно зависи од директорот. Се разбира, училиштето го води училишен одбор, кој е исто така составен од различни структури на луѓе, меѓу кои има и родители, и тој училишен одбор во главно ги одобрува или ги одбива предлозите на директорот. Меѓутоа, за самата програма, што ќе се изучува во секој предмет, определува тој одбел, да речеме, во одделот на изучување на англискиот јазик, како што е кај нас македонски. Самите наставници и координаторот на тој одбел одлучуваат. Именуваме работите, книгите по кои работиме на секој 2-3 години. Јас исто предавам и германски, историја и географија покрај англиски, така да во сите области самите одлучуваме. Во однос на тоа што нашите учеснички, Драгана и Евгенија кажа, некои мој забелешки, јас водев некои забелешки додека зборува. Значи, кога веќе зборувате за учебници, за онлайн и така натаму, пошто ние во Мелбурн имаме прилично големо искуство со новите фашистички мерки и веќе четврти пат сме во локдаун. И сега само што се вративме на училиште во петокот, значи еден ден веќе се вративме на училиште. Кога се работи онлайн, ако вие имате учебници, ќе имате проблеми со авторски права, заради тоа што сите материјали по кои што предавате треба да им бидат достапни на учениците. Ако тие немаат учебници дома, секој материјал треба да е ставен онлайн, за да можат учениците да го гледаат од там. Меѓутоа, тоа е само за овие привремени мерки, значи под предпоставка дека овој локдаун, нели, нема да трае вечито, иначе тоа воопшто не е начин на кој што може и треба да се образуваат децата. Да требало компјутери да ги образуваат децата, ќе им ги ставеле пред нивните очи уште кога се на возраст за во училиште и така ќе се образуваат, нема да има потреба од професори. Едно од, значи, ова е учењето онлайн е еден од начините како да се уништат наредните генерации. Се разбира, корените на сето ова се многу подлабоки и не се само во Македонија, туку се и глобално насекаде. Меѓутоа, поле за експериментирање е се државите како Македонија, каде што е многу полесно да се направат било какви преврати, кога веќе го видов истото сценарио во Америка, како се мести председател на една држава од 360 милиони, што станува со една државичка, на жалост, сведена на 2,5 милиони, каде што ќе ви постават премиери, кого сакаат на власт преку ноќ. Така да многу е лесно да прават вакви експерименти. Овој начин на наводно предавање и образование е во агендата на оваа глобална или глобализација, што се случува во моментот. И дигитализацијата воопшто во светот е направена со цел да се повеќе да се отупат наредните генерации. Например, гледајте која контрадикторност во Австралија. Јас работам во училиште, каде што и повеќето училишта се овде такви. Секој дете има компјутер, нонстоп се компјутерите вклучени, имаат тие своји компјутери. Така се работи на час. Така да јас како професор можам да ви кажам дека истерувам цели генерации деца, на кои што воопшто во 7 години во средното образование, кое што трае од 6-то одделение до од 7-то односно до 12-та година, дека јас многу пати нема да им го видам ни ракописот во 7 години образование.
и ние имаме огромни нели центри во училиштата кои што се поддржани од информатичари кои што цело време не стојат на располагање ако нешто нели не работи како што треба. Меѓутоа ни еден испит, оној завршен испит, матура што беше кај нас во Македонија, одека се вика VC, Victorian Certificate of Education, и во секоја држава во Австралија има различно име, меѓутоа секаде е така. Значи сите испити се пишуваат рачно. Нема ништо, никаква дозвола на било каква технологија, освен во испитот по математика, во еден дел само се дозволува употреба на дигитрон. Значи ние децата цело време ги држиме на компјутер, забораваат да пишуваат, да ви покажам како некој го држат моливот и пенкалото, ќе паднете во несвест, на вистина голема имагинација во разно различни начини како се држат средствата за пишување. И сето тоа, да на крај, на крајниот испит воопшто нема никакви дигитални средства. И нормално, по големиот дел од децата, нели, нема да имаат онакви резултати какви што очекуваат или какви што сакаат, или какви што им требаат, за да може да се запишат таму каде што треба да се запишат. Може ли да питам, колку се запознати родителите со ова нешто? Видете, родителите знаат, меѓутоа една на ова се работи веќе неколку децении, така да не дај Боже на повеќето родители да им кажат од дека дека не треба децата да употребуваат компјутери. Меѓутоа, бидејќи кај нас, да речам, репутацијата и успешноста на едно училиште и платата на директорот зависи од бројот на ученици запишани во едно училиште, училиштата се веќе како бизниси. Ние се бориме за учениците, кои училиште ќе има повеќе ученици. Например, во радиус од, што знам, може би 10 километри, што е многу мал радиус во Австралија, во Мелбурн, град од скоро 5 милиони, ние имаме, може би, 7-8 училишта. Тоа е огромна конкуренција. И се бориме за секој ученик и најмногу во сите работи се слуша она што ти го кажат родителите. Ако родителите почнат да го бомбардираат училиштето, дека не се задоволни од ова, не се задоволни од она, пишуваат негативни коментари во сите оние нели веб страници што се на училиштето, каде што може да напишат родители, нели, фидбек, што викаме ние, дека во Австралија, или да напишат на интернет. И веднаш директорот презема некои мерки, родителите не биле задоволни и на секакви, да речам, разумни и неразумни барања на родителите ние на некој начин се повинуваме за тоа што се сведени училиштата на супермаркети, а родителите на клиентела која ќе влезе во училиштата и одбира ово или оној производ, ова или оној училиште. Разликата е во тоа што јас, бидејќи работам во христијанско училиште и во тој независен систем, бидејќи овдека имате посебно се католичките училишта, значи го имате државниот систем, потоа имате католички училишта, кои се сосема посебна категорија, и независните училишта. И само еден пример да ви кажам, пред може би 6-7 години, овдека во Викторија, имаше една голема расправа помеѓу независните училишта, независните христијански училишта и владата, бидејќи владата сакаше, што прилично како ова во Македонија, да ни наметне на христијанските училишта, каде што правило е дека наставниците мора да бидат некако вид на христијани, дали ќе бидат католици, православни, протестанти, баптисти, не е важно. Важно, наставниците мора да бидат христијани, а децата не мора да бидат христијани. И сакаше владата на независните училишта да им наметне да наставниците не мора да бидат христијани, дека наставниците можат да бидат и муслимани, и дека во христијанските училишта дека треба да почнеме да примаме муслимански деца. А во Австралија има и заседни муслимански училишта, меѓутоа кај нив не се бараше да мора да примат деца од христијанска
вероисповест. И се водеше една голема борба доста долго време и владата ги држеше, да речем, училиштата во рака со тоа што еден дел од средствата во училиштата од тоа се добиваат од владата, значи еден дел доаѓаат од тоа што родителите платјаат за школарина, меѓутоа и по голем дел добиваат како поддршка од владата и владата се закануваше дека ќе ги нови средства ако не ги направиме тие промени. Меѓутоа, за среќа, сите христијански училишта некако се соединија и големи борби се водеа и успеавме сега за сега да останеме сепак христијански училишта во на кој што не ни се наметна таквите, таквите мерки. Меѓутоа, таа не е далеко од остварување. Нема да помине долго време. Сакав исто така гледам во овие забелешки што ги пишувам, значи вие спомнавте дека во вашите барања барате религија да остане како изборен предмет, па најверојатно нема да се случи од едноставна причина што тоа не е во склоп со агендата во оваа, да речам, глобална во овој глобален фашизам, да не го наречам со вистинското име сатанизам. Бидејќи од сите работи што се случуваат, тие во Австралија ги отвораат и дозволени се јавните куќи да работат, меѓутоа црквите не смеат да работат. Кога е локдаун или сега кога сме излезени од локдаун, со тие, нали, ве затвораат наеднаш, а ве пуштаат потоа на лажички, ви даваат пуштање, така да црквите се први на удар. Така да не очекувајте дека нешто тако ќе се случи. Исто така, колку тоа делува негативно врз децата во Викторија, во Австралија овде? Па да ви кажам, првото затворање, тој првиот локдаун, кога отидовме, нели, беше, не се сеќавам колку недели беше, беше прилично долг на почеток, знаете, она еуфорија, деца како деца, да го сметаа тоа како продолжен распуст, се случи две недели пред да почне школскиот распуст и така на почеток сите се радува, седеа на часови во пиджами, стануваа доцна и така. Меѓутоа, после известно време почнаа да се гледаат последиците. Во вториот локдаун веќе почнаа половина од децата да не присуствуваат на овие онлайн часови или едноставно само да се приклучи на компјутер, нормално, без слика, без ништо, и тие воопшто да не се присутни, само името им стои тука. И половина од задачите и повеќе не беа предадени, се што требаше да се оценува. Потоа родителите почна да имаат огромни проблеми со децата, да речем и психички, каде што децата одбива да бидат школувани на овој начин. Јас се уште имам, да речеме, некои деца кои што се во локдаун, воопшто не ги гледам на часови. Ако имам во едно одделение 25-27 деца, може би 2-13, ќе бидат на линија, појма немаат што се случува, не ги предаваат домашните задачи или било кои други задачи. Многу е тешко сето тоа да се изконтролира и голем завршија на психијатри, на психолози, одбивање на таков начин на настава. И сега е во овој четврти, мислам, поред локдаун во Мелбурн, пошто ние го држиме рекордот во Австралија, пошто имаме исто така комунистичка влада како што имате вие во Македонија, само под друго име. Сега беше најкатастрофално, во последен пат бевме две недели, сега во четвртокот ни беше последниот ден од тој локдаун, да, во петокот почнавме на училиште. Мислам, она што се виде, децата, не само реакција, туку и директни последици од ваквите заклучувања се катастрофални. Тоа воопшто не е начин на образование и тоа што знаете каков напор ние и каков притисок имаме наставниците овдека, значи сите материјали треба да се спремни, се е скенирано, се е онлайн. Имате она virtual board, нели, на објаснување часот е час, ако трае 50 минути, вие сте 50 минути во секоја секунда тука присутни. Можете да замислите каков
напоре за наставниците, денеска секој ден имаме по 6 часа, нели, да сме цело време на столче, не смееш да мрднешме, сам голем дел и од наставниците завршија со огромни потреби од психијатри и психолози. Да. Така да, тоа е нешто катастрофално. Ако сакате да го уништите образованието во една држава и ако сакате да ги уништите младите луѓе, тоа е начинот. Добрата страна во Австралија, што многу родители одбраат така нареченото homeschooling, кое што е одека дозволено со закон, и јас може би би го сугерирала тоа на вас како нели една граѓанска иницијатива. Не знам дали ќе успее, меѓутоа може да барате да законот дозволи homeschooling, значи децата да бидат образувани од родителите или од било кој дома и да не мора да одат на училиште. Верувајте, многу е подобро детето да седи дома и да го образуваат родителите и еден од родителите да не работи или ако успеат да работат и тоа сепак да го сторат, отколку да ги подложуваат децата на вакви штетен начин на образование. Бидејќи штетата во таквиот начин на образование е изолирањето од социализација. Децата, сите тие информации сега има премногу информации, значи порано се боревме за информации, сега имате информации милион, не можете да одберете која информација ви треба, значи не е тоа проблем, детето ќе земе, ќе отвори, ќе прочита за Втора светска војна, ќе му кажат наставниците како ние овде што велиме дека Википедија не е дозволен извор, пошто не е доволно сериозен, да речам. Меѓутоа, школувањето на децата не е само за школувањето и за академската страна, многу поголема улога игра социализацијата, дружењето со другите деца. Јас кога бирав училиште за мојот помлад син, верувајте и покрај тоа што бев наставник, работев во многу училишта, одека не можете да знаете какво е училиштето, додека не работите во него. Од надвор сите училишта изгледаат одлично, ќе отидете во посета, сите материјали, сите изгледаат перфектно. Само ако работите тамо, тогаш знаете што на вистина се случува. И веќе мојот син завршуваше училиште, односно 6-то одделение, требаше да се запише. Јас бев толку разочарана, велев, јас како професор не знам кај да го запишам детето. Никогаш не би го запишала за училиште, така да што работев. За среќа, тогаш се почна се работи за прв пат во независните христијански училишта и училиштето го одбрав не само по академските резултати на училиштето, туку по самата атмосфера, помеѓу децата, социализацијата. Тоа е многу обидно, отколку академскиот напредок. Повеќето работи сега се достапни и ќе му платите приватен професор на детето, ќе го достигне тоа ниво. Најголемата казна е социализацијата и да не речемо овие пелени што ги носат на лицата, нели? Сепак и тоа е еден дел од она обидот на глобалистите за напад на Бога, бидејќи човекот е направен по имиџот на Господ, нели? И сега кога ќе го покриеш лицата, нормално тоа е атак на Бога. Исто така сакам да ви кажам дека не сакам да ве разочарувам. 34 години живеев во Македонија и година и пол работев, како што реков, не работев цела година и пол, година и пол живеев во Македонија во 2013 до половината 2014. И работев како шеф на раководител на образование во Обштина Центар, се разбира до оној момент додека не дојде жерновски на власт, па не отпушти сите што не бешме комунисти. Така да, не, сигурно знаете, не е битно кој гласа, битно е кој ги брои гласовите. Со сите овие електронски броења, видовте што се случи во Америка, што сакаат ќе ќе му диригираат на компјутерот какви сакаат резултати да извади. Може да продолжиме после, да слушниме сега Игор Аврамовски, Александров, извини Игор. Игор е родител на две ќерки. Исто така, Игор е генерален раководител на Македонската православна заедница за Австралија, со седиште во Сиднеј, и дипломиран правник. Да.
Сега знам дека не се бавите со, со правото, Игор, моментално, туку со менеджментот, така? Може микрофонот да го пуштите? Не ве слушам, Игор. Сега? Да, да, Игор. Сега се слуша. Благодарам, благодарам. Вашите... Вие да, сте... добро, мојата работа, колку што е менеджмент, толку е и, како би рекол, advocacy се вика на англиски, ама не адвокатура судска, туку, знаете, издигнување на свеста меѓу народот, меѓу заедницата за одредени прашања, застапување на одредени ставови. Околу македонските работи, веројатно сте, барем некои од вас упатени, што сум работил низ години, и тоа го продолжувам и понатаму. Што се однесува до образованието, моите две деца на, во католичко школо се моментално во средно, беа и во основно во католичко училиште. Имам забелешки секако, но мислам дека нивните училишта се многу по-квалитетни од училиштето во кое што јас одев кога дојдов во Австралија. Овде дојдов во петто одделение. До 10-та година одев на училиште, нели овде од седмо почнува средно. Во населба која што тогаш важеше како така со најлош социјоекономски кантон можеби во Австралија. И квалитетот беше многу лош. Тоа го кажувам од аспект дека, како што спомна претходно господјата Симјановска, има многу разлика од едно училиште од друго во Австралија во квалитетот. И во голема мера тоа зависи од социоекономскиот статус и просветеността на, на народот што живе во таа околина и на родителите што ги носат децата таму. Колку што се свесни родителите за квалитетот на образованието и за потребата од подобрување или одржување на одредени стандарди, толку е квалитетно и училиштето. За жал, има некои негативни појави, како што спомна господјата Семјановска предходно, што се случуваат на секаде, како што е ова во врска со дигитализацијата. За мене, од нешто што го гледам од менеджментски аспект, например, во училиштето на моите деца има квалитетни кадри, некои не баш, но генерално квалитетни кадри, учителски, но нема доволно координација и синхронизација меѓу оние кои што ги учат децата и оние кои што ги дизајнираат испитите, например. Често ми се случува да се вратат децата од испит, да рече, тато, ова пола од ова го нема, не сме го учеле, а не го ставаат во испит. Да. И што се однесува до дигитализацијата, еве, например, во средно, извинете, во основно, додека учеа ќерките, им препорачаа да користат печатен речник, англиски речник со англиски дефиниции. Сега гледам во средно различен менеджмент, различни стандарди, ги оставаат да користат речник од интернет. Е, сега имаат, нели, истите, да речам, брендови што ги прават и поголемите печатени речници, имаат свои речници на интернет, но не се исти, не се истите, не се толку обемни. Значи, се оди се кон некои по-брзи фиксови, по-лесни, по-брзи решенија, кои што може би се по-економични и по-лесни за оние кои што треба да го водат, па и државата и образовниот систем и училиштето, но се намалува квалитетот. Тоа е нешто што го гледаме на, во секој сектор, во сервис секторот, во производството, нели, на секаде имаме побрзи, со промена на технологија имаме побрзи и полесни решенија, но квалитетот паѓа. Што се однесува до она што го спомна господјата Симјановска за homeschooling, за дома да ги учиш децата, јас уште од основно почнав дома да ги учам некои работи, пред се македонски јазик, понатаму редовно, се, кога се со мене, барем редовно читаат филозофија, читаат материјали кои што се за повозрастни луѓе, за кои што многу ми напредпоставуваат дека децата не може да ги разберат. Јас сум сведок дека може да ги разберат, малку потешко, може би
не до исто ниво, но тоа се текстови кои што и возрастните луѓе на секој читање, на секое читање повеќе ќе ги разберат. Мислам дека тоа помага за да се надомести голем дел од она што им недостига во училишното образование. На крај краишта, ако зборуваме за социјално образование, овие кои што им се учители се деца од 25-30 години, мислам, што можат тие да ги научат за животот или за морални вредности, или за лоши искуства, или за експерименти сексуални, или за експерименти со дрога, во споредба со некој што е, значи, 30 или 50 годишна возраст и што го видел и лошото и доброто и кај себе и кај други. Но, ако зборуваме за ова што се случува во Македонија, мислам дека не е во прашање само, не се во прашање само овие глобални трендови, кои што и овде кај гледаме. Во Македонија во прашање е тоа што имаме еден режим кој што чисто криминален режим, декадентен режим, некадарен режим, тотално некадарен се. Мислам, не можам да видам една работа која што овој режим, откако е дојден на власт во Македонија, направил позитивна. Позитивна во смисол на компетенција. Можеме ние да имаме несогласувања идеолошки, несогласувања околу вредностите, но они не се способни и тоа што го копираат, што е негативно, што го копираат од други држави, не се способни да го спроведат како што е замислено ни таму. И кога имаш такви луѓе и имаш централизиран образован систем кај што сакаат истите тие некадарни бандити кои што се на чело или оние кои што се подли зурковци што ги назначуваат во јавниот сектор или во школските одбори да диктираат се, нормално е дека ќе имаш и лоши резултати како што има во овој случај. Јас не сакам никого да обесхрабрувам, ја поздравувам иницијативата за референдум, за промени во рамките на тој систем. Кога би имало многу повеќе луѓе кои што со толку страст и со толку посветеност би покревале вакви иницијативи, веројатно вакви луѓе кои што се на власт воопшто не би ни биле на власт. Но реалноста е дека се, и мислам дека без рушење на режимот во целина, одгоре надолу, мислам дека само од лошо на полошо ќе се оди, да се спречи една негативна иницијатива, тие ќе најдат друг начин да направат нешто негативно. Мислам, ова што име со околу сексуалното образование. Сексуално образование во Австралија имаше уште јас кога почнав средно училиште, 87 година, но не е прашање само дали ќе има сексуално образование туку, која ќе биде содржината, како тоа ќе влијае на децата. Особено ако знаеме дека како тинејџери се многу збунети, се уште се обидуваат да се најдат себе си, може лесно да потпаднат под негативни влијанија. И ја не мислам дека имаат некои кадри во Македонија од овие што го замислили ова сега што сакаат да го спроведат, кои што се способни пред се да служат како пример, како позитивен пример, а не баре да ги учат децата како треба да се однесуваат по тоа прашање. Ако зборуваме околу ова, околу сексуалната дискриминација и дали родите ла, б, ц или машко-женско, мислам, се што е најлошо во тој поглед излево Македонија сакаат да го дотера уште понатаму. Мислам, се најлошо што се случило ни светов сакаат уште понатаму. Токму како да ја користат Македонија како некаква експериментална лабораторија за она што не можат да го спроведат во така, да речем, поразвиени држави. Но, еве, например, ако зборуваме сега за каков ефект има врз децата, овде, ако проба некој тоа да го направи, барем има прилика родителот да го смени училиштето, да каже во ова училиште лошо ги учат моите деца, ќе го префрлам дето во друго училиште. Или, ако се соберат доволно родители да поднесат поплака до директорот, до училишниот одбор и да се смени нешто. Не може министерката или министерот да диктира вака мора и готово. Моето искуство е пред 2-3 месеци со помалата ќерка, се сеќавам, правевме муабет на темата за транссексуалци, за хомосексуалци, и ми вика, тато, ја вика, немам ништо против
тие да си имаат своји права, вика, ама не е во прашање, вика, само дали ќе имаат права тие како да сакаат сите да бидеме хомосексуалци. Така се однесуваат. Тоа ми го збори девојче од 12 години. Вика, тато, ја знам девојчиња кои што се представуваат дека се бисексуалци за да бидат попопуларни. Затоа што ако се хетеросексуални, тоа се сметало демек како старомодно или, знаеш, straight демек, како да кажам, крути демек, така биле. Замислете тоа, девојче го забележува на 12 години. За разлика од неја за поголемата керка, која што има сега 14, таа па на друг начин прими некои такви, таа допред две години ми викаше, тато, ја уште не сум решила дали ти видам геј или не. Треба тоа да решам кој ќе направам 16-17 години. Сега размислувам. И кога почнам да разговарам повеќе со неја, излегува дека такви идеи во главата и влегле под влијание на други, не е туку така. Сега веќе расчистила со тоа, но во однос на моите ставови почнаме да ми вика дека јас сум бил хомофобичен, што нема врска, мислам. Ја нормално мене ми е одвратна таа работа, но не сакам да се мешам во приватниот избор на други луѓе. Мојот став е дека таа е приватна работа, секој за себе треба се одлучува. Не е нешто што треба некој на некого да му го наметнува сексуалната ориентација. Но сега овие движења што се за транссексуалци, за хомосексуалци се однесуваат токму како да сакаат своите преференции да им ги наметнат на другите. И има дури и поранешни геј активисти кои што го критикуваат. Тоа исто така. Не знам дали сте виделе некој интервју или да сте прочитале нешто од Даглас Мари. Тој е автор на две книги. Едната се вика The Madness of Crowds, другата е The Slow Death of Europe, така нешто. И он вика сегашното хомосексуал движење за правата на со хомосексуалците повеќе штета прави на она што го постигнавме во претходните деценији, за тоа што ние се боревме против дискриминацијата, ние се боревме да можеме да учествуваме во меритократија, да може се да учествуваме во општеството на основа на личниот квалитет, независно од сексуалната ориентација. А сега хомосексуалните движења или транссексуалните движења не се однесуваат како да бараат права, туку се однесуваат како да сакаат да се реваншираат за тоа, демек, за дискриминацијата што им била нив наметната, и демек сакаат да доминираат врз другите. И тоа се одразува нормално и врз образовниот систем, но во Македонија мислам дека посебно се одразува. Видете какви типови се въртат околу власта, мислам. Дали може, да се надоврзам? Дали може да се надоврзам? Да. Бака. Ние немаме ништо против сексуалното образование да биде предмет во образованието, еве да речеме во средните училишта, на кое што возраст е соодветна за децата да ги примат информации. Е, сега, тука има еден друг филм што се крие позади ова. Ние немаме против да имаме сексуално образование во однос на сексуално пренесливите болести, како да си го чуваме собственото здравје и така натаму. Меѓутоа, тука се крие друга работа. Значи, ова сакат да се наметне уште од најрана возраст кај децата. Е, сега, позади тоа се опфатно сексуално образование. Како што рече Игор, како да сакат да наметна секој да се изрази во друг джендер од својот биолошки кој што го носи. Детето е табула раса. Детето е празна табла. Се што ние ќе му наметнеме и кој што ние ќе му го презентираме, него му влегува во глава. Не смее да се дозволи од најрана возраст пред се. Ние како едно такво општество во Македонија, самите наставници велат како ние ова ќе им го предаваме на нашите деца. Ова е несватливо, овие поими се не можеме ние да најдеме начин да им ги презентираме на децата. Значи, не можеме ни едно дете од 8 години, иако се родило како машко,
да му кажеме дека е нормално, доколку се чувства како женско и такво да се декларира пород, мислам несватливо и како ние ќе му кажеме дека тоа е добро, што е позитивното во тоа? Значи, што е позитивното во тоа? Видите, не знам дали сте упатени, мислам Љубица тука ќе ја дадам збор неа тоа да го објасни, за собранието на Светската здравствена организација и на Family Watch, која што го поведе сето тоа да се дебатира таму. Ние сме поинакво обшество. Ние немаме избор тука, за разлика од вас. Ние немаме избор на друго училиште или друг модел на настава кој што би ги следели нашите деца. Ова ни се наметнува, реално. Затоа ние бараме на референдум да се изјаснат граѓаните. Не можеме и, внимавајте, други работи се случуваат. Законски се кршат термините за изготвување на учебници. Еден учебник треба да се изготви во тековна година, од месец октомври до месец мај во тековната година, за да се имплементира во септември идната учебна година. Тука министерката крши закони, крши права, објавува јавен повик за изготвување на прирачници сега во јуни, за да тие се имплементират од септември. Кој ќе напише учебник и прирачник за месец дена? Замислете, на незината изјава беше вака. Ке го имаме, за 30 дена ке го имаме. Јас ќе му пуштам рака на било кој ќе го изготви тоа, меѓутоа, внимавајте што се ќе содржи, какви содржини ќе има внатре. Тоа е пострашното, што ние немаме увид што се ќе содржи тој материјал, што нашите деца ќе примаат во своите глави. Опасното е тука, и тука треба да бидеме свесни сите да ставиме стоп сега, бидејќи ние немаме, повторувам, такви услови како што имате вие. Ние немаме хомскулинг, ние немаме избор дека можеме да го запишеме во приватно училиште или било како. Ние сме тука ставени во оков буквално, ние не можеме да мрднеме и затоа како граѓанско движење и граѓанска иницијатива, ние се повеќе имаме поддржувачи затоа што сме свесни во кој канџи сме ние моментално. Дали може да доколку... Само со два примери, ако... Милена, извини за момент да му дозволиме на лекарот Васил Кочев, оти тој трпеливо чека да него го представиме. Благодарам, Васил. Лекар по природна медицина, председател на Сдружение на граѓани, Светски центар за природни научни студии Балкан Елсторија, 30 години посветеност на светото писмо, од наш аспект и многу други активности. Благодарам уште еднаш за трпението. Кажете ми, вие како лекар по природна медицина, која е вашата констатација по ова прашање? Како ги гледате вие работите, Васил, околу овие предстоечки реформи кои што владата на Македонија сака да ги воведе? Кои што, еве, поздрав до сите гласници за проблемите што постојат. Добро вечер или добар ден. Да. Поздрав до сите учесници и конечно нешто да се случува на овие простори. Значи, Балкан Елсторија е формирано здружение врз основа на зачувањето на семените вредности. Може би, подолго време чекаме и конечно дојдовме до една иницијатива која веќе ќе го буди народот. Поддржувач сум на креационизам. А креационизам значи дека има креатор кој не го создал овој свет. Не сум против еволуционистите, али сум против да бидеме малтретирани од страна на нив, наметнување на сила да, на нивните сваќања. Да. Вредностите кои не се дадени од Бога и моралните принципи се газат во секој сегмент. Значи, 30 години во оваа држава, јас живеам во една држава Југославија, но вредностите беа на највисоко ниво. Може би таа држава не донесе до некој развој поголем наш, но ние се во тоа време се знаеше што е дете, кои се одговорностите на дете, на родителот, на школството и учителите во тоа време беа наши родители.
Денес учителите или професорите не ги третираме на тој начин. Зошто? Затоа што самиот систем е изменет. Самиот систем не ги учи на вредности, не ги учи децата на многу знаење, а вредности никакви. Значи, почит нема спрема родителите, нема почит спрема овозрастните, нема почит, а сето тоа сме ние самите виновни. Што дозволивме да се повлечеме од водење на системот држава. Значи, ние како продуховени луѓе треба да ги заземеме местата како градоначалници, пратеници или повисоки функции во системот кој може да го задржиме во некоја нормала. Така да ние сме окупирани фактички заради нашите грешки. Значи, светот не страда заради лошите луѓе, но заради тоа што добрите не се обединуваат во една иста цел да може да се одбраниме. Како лекар по природна медицина имам доста искуство, доста млади луѓе доаѓаат кај мене, иако не работам по таа професија, бидејќи по друг пат ќе ви објаснам, али доаѓа знаат дека децата можам да им помогнам, затоа што во ова време најмногу лекарство се трошат антидепресиви. Да. Значи, обштеството ни е болно и доаѓаат да прашат што понатаму со својот живот. Немаат смисла во животот. Значи, смислата за живот им е убиена од самиот старт, од самиот поим. Каде е проблемот? Па, главниот проблем за сето ова што ни се случува е во првен човек умира духовно, а после физички. Значи, што се случува во овие 30 години? Да нацијата ни ја убијат, независно кој припаѓа на која духовна заедница, јас ги почитувам сите кои промовираат морални вредности, лидерите не преземаат никакви одговорности. Затоа, а зошто? Затоа што нивните лагодни столици ќе се подместат. Никој не сака денес да ја затресе жабокречината. Зошто? Затоа што лагодноста нивниот живот ќе бидат пореметени. Денес нема жртва. Жртва е да бидеш родител, жртва е да бидеш лидер, жртва е да бидеш водач, жртва е да бидеш одговорен за нешто. Денес немаме жртви. Некој кој сака да го даде својот живот за своето семејство. Семејството е војна формација. Денешните семејства се распаѓаат. Зошто? Затоа што немаат одговорност. Маж, жена, деца. Не зборам дека мажот е нешто над жената. Не, затоа што е физички посилен и поодговорен. А жената е принцеза која треба да го заштити својот дом и да го даде карактерот на семејството. Значи, тие се две различни форми. Не може жената да биде маж, ниту мажот може да биде жена. И мојот став се знае. Значи, креационизмот промовира, значи, здрави семејства за да има здрава нација. Без здрави семејства нема здрава нација. Сами на себе треба да си признаеме каде ни е грешката, дека грешката е во нас. Е сега, ако не пратат 80.000 помножено по 2, значи, ние сме победници. Конечно, не смееме да се исплашиме. Ако треба знаеме тоа да го води некој напред и да го жртва животот, спремен сум. Спремен сум, постои воскресение, зошто да се плашам? Да живеам уште 5 дена повеќе? Или месец дена, или година, 2-5? Смислата на живот да спознаеш Божјата волја. А Божјата волја се добива со тоа што ќе се вложиш во животот за следните генерации. Да. Како ќе заминам јас од овој свет ако останам хаос? Или не се потрудам барем нешто да направам промена во сето тоа? Знаете денес од што страдат најмногу младите? Немаат љубов. А љубовта доаѓа од родителите, од дедо и баба, од одговорни личности. Самите учители во тоа време беа поодговорни од самите родители. Знае да удрат по некој пат кога беме неодговорни. Денес ако удриш дете, завршуваш во затвор. Да. Мојата најдрага учителка, најмногу имаме тепано. Бев непослушен како дете. Јас сум најблагодарен. Ми го зачува животот да бидам денес тоа што сум. Да. Значи секој нек се ја изрази својата определба сексуалност. Да. Ама не ми наметнува е ставови. Значи, нека се отворат училишта православни, католички или преку некои деноминации. Да луѓето имаат избор.
луѓето да можат да изберат каде сакат да своите деца да ги... Јас прашувам некој родител, аме што имаш ти против? Ајде викам, прати ги твоите деца, па нека бидат дел од таа хомосексуална заедница, ама не може. Онда зошто поддржуваш нешто што и самата не го прифаќаш? Да, добро прашање. Има доста. Е, сега, што е поентата? Веќе ако го почнавме се тоа, значи да дојдеме и до целта. Не смее никој да се откаже повеќе од ова, нема назад, по цена на животот. Да. Нема назад. Нема назад. А да ставиме, значи, точка која ќе не биде цел, која ќе треба да стигнеме до таа точка, што да се ослободи државата и физички и духовно од ова распаѓање. Да. Луѓето треба да се да се едуцира во вредностите. Секој дома е одговорен и пред Бога и пред децата да сами да почнеме да ги учиме децата што е добро, што е лошо. Не велам дека треба да се затворат. Секој сака да прошета, да оде на одмор, на море, значи да има кола, да има мотор. Не е проблем тоа. Него да се промовира разврат, да се промовира нешто што за пред 1000 години децата не се раѓа, нема сексуални односи луѓето. И сега до прва треба нешто да се учи. А што да се учи? Луѓето има тогаш по 10-15 деца. Кој некој во школу ги учеше како се мислам крајности. Да. Мирјана, вие сакавте нешто да додадете? Јас сакав да се надоврзам со два примери, особено во сексуалноста. Мислам, докаде води сето ова лудило, ние веќе делумно дека го живееме. Јас работам во училиште каде што 12 годишно девојче кое што сакаше да го смени полот. Знаете, деца, тинејџери кои што се неформирани, ние сме биле деца и јас сум растела со двајца браќа на улица, играв джамли со машките деца. Тоа не значи дека сум сакала да бидам машко или дека треба тогаш да одличам. Ова 12 годишно девојче, родителите ја убедуваа да почека додека не наполни 18 години па да одлучи за таков еден чекор кој што има далекосежни последици. И со нели сите права што ги имаме овдека, девојчето ги тужеше собствените родители на суд и доби на суд дозвола од законот од судот да го смени полот. И тоа девојче стана машко и јас бидејќи работам се уште во истото училиште и знаете, гледате како се одмотува клопчето понатаму, па девојче секој ден е на психијатар, секој ден е кај училишниот советник, секој ден е со проблеми, со плачки, со никогаш и веќе не може никогаш да се врати назад. Тоа е едниот пример што сакав да го кажам, каде ќе дотераат овие крајности. Другиот пример, бидејќи предавам и англиски, знаете, децата пишуваат се и на разни теми, особено на теми кои што се актуелни, и пишуваа есеј за одека кога се гласаше во Австралија, нели, за правата на овие LGBT, нели, сите тие заедници. И каде што ние нормалните не смеевме ни збор да кажеме, бидејќи ќе не отпуштеа од работа. Ако кажевме на Facebook да напишеш или било каде да кажеш дека ќе гласаш против, луѓе нормални беа претепувани ако го кажеа своето мислење. Една од многу познатите тенисерки од минатото во Австралија, чие што име го носи еден од терените во Мелбурн, која што кажа на телевизија дека заедница е помеѓу маж и жена и дека е така напишано во Библијата, скокна цела Викторија, сака да ја преименуваат, да го преименуваат тенискиот терен, како се осмелила да каже такво нешто. Да. Во овој есеј кој што го пишува децата, едно девојче. Ќе ве молам само и да прашам јас неколку прашања. Секако. Мирјана, дали... Види што те прекинав, Мирјана. Да. Добро, да се... Секако, Љубица, повелете. Че вака, бидејќи вие работите во школство, таму јас морам да ве прашам. Оние се сознанијата кои што ние ги имаме. Значи, соопфатно, сексуално образование во Австралија е во цела држава, колку што знам, во сите public schools. Значи, во јавните училишта имате соопфатно, меѓутоа тоа го немате во католичките училишта. Дали е тоа точно? Го немаме и во приватните независни христијански училишта.
Значи сепак христијанските училишта се тие кои што во суштина се спротиставуваат на оваа работа, така? Да. Дали во public schools имате вецинја каде што имате boys, girls and whatever you feel like? Не. Не. Сите се засебно. Нема, значи за машки и за женски вецеа. Да, посебно машки вециња, посебно женски вециња, ние кога сме на нели она yard duty, пошто на одмор децата овдека не може да бидат сами, не може вие да ги пуштите на одмор, прво не смеат да излезат од училишниот двор. Значи капините се заклучени или затворени и ние бидејќи имаме одговорност за нив од таму 29 до 3 часот, децата не смеат како кај нас да излезат на улица или преку улица да одат да купуваат нешто, бидејќи ако се случи нешто ние одговараме. Исто така на одмор не смеат да бидат сами, туку мора да има наставник, наставници сме распоредени нели на разни делови од училиштата и ако нешто се случи а наставникот не бил на служба, одговараме. Така да не... Мислам, фала ви многу и на Игор и тебе за се што ни сте образлаживте. Меѓутоа, ми кажевте дека треба джабе кога не умиле. Мислам, многу не сакам тоа воопшто да го слушнам. Прво, за жали што само ми... за секунда да ве прекинам за тоа, значи не ми беше тоа целта, него доврши все тоа. Мислам, тие нормално си наумиле што си наумиле, меѓутоа како и секој проблем кој што има решение, така има и овој. Така. Сега сакав тоа да ви кажам, дека Австралија, за жал, е една од 39 земји членки на Обединети нации кои што го турка сеопфатното сексуално образование со сета сила. Да. Значи, преми спомна, уствари спомна Драгана за тоа, се случи еден преседан на Обединети нации. Видете, никаде зборот род и родов идентитет во ниједен документ, во ниједна конвенција на Обединети нации го нема како таков, меѓутоа тој се извлекува од некои меѓународни конвенции кои што се носат во меѓувреме. И вие сте потписник на Истанбулска конвенција, како што и нашата држава. Значи, викам вие сега затоа што вие сте во Австралија. Истанбулска конвенција го наметнува ова на мала врата и се обидува да се сменат преку дискриминација на жени, дискриминација на деца и спречување на насилство врз деца. Последната конференција која што се правеше во светското во собранието на здравствената светска организација, значи World Health Assembly е највисокото тело на Светската здравствена организација. Конвенцијата требаше да се носи нова резолуција за спречување на насилство врз деца. Значи, на резолуцијата поднесители беа, колку што разбрав јас, Австрија, меѓутоа на неја беа подпишани многу земји, рачунете и нашата, Македонија. И има таму 18 параграфи на овата резолуција, ако сакате ќе ви ја пратам во меѓувреме, меѓутоа ова е тоа што го добивме ние. Русија прва се побуни, бараше да се измени соопфатно сексуално образование, дека тоа не е начин за да се спречи насилството врз децата. Меѓутоа не реагираше на концептот gender sensitive, затоа што и сваќам зашто не реагираат, затоа што кај нив не постојат два термини за gender, односно и во англискиот јазик и кајна се наметнати, имате секс и род, поточно пол и род, така да до сега ние имавме свест дека пол и род е едно исто, тоа е и во Русија. Тие немаат разлика, тие имаат еден збор, истото и во Бугарија се случува, и тие имаат само еден збор, и затоа кај ни факвите работи не поминуваат. И затоа gender sensitive значи, кај ни значи разлики меѓу маш и жена. Е сега меѓу тоа кај нас тоа не значи. Затоа што се блесува нов термин еден во нашиот јазик, тоа е родов идентитет и затоа и родово сензитивното образование излегува од тоа. Дека полот е нешто кое што, со кое што се раѓаме, односно биолошка и физиолошка одлика на еден човек, а родот е обштествена и социјална одлика на еден човек и тоа е флуиден. Е сега, бидејќи кај вас тоа се промовира веќе добри 10 години, а кај нас сега влегува, во тие 10 години во Австралија се променети преку 17 закони кои што ги штитат ЛГБТ заедницата од дискриминација. Затоа ја нападнаат емисарката. Меѓутоа, кај нас тоа го нема. Моментално има само еден закон променет, а тоа е каде што влегува родовиот идентитет, а тоа е законот за основно образование. Тоа прва треба да се внесува во многу закони.
Затоа кај нас се уште се плука по ЛГБТ заедницата и никој ништо не му може. Тоа е една работа. Втора работа е Балканот се уште границата на доброто во Европа, и ова не поминува. Меѓутоа секаде е со многу голема поддршка на црквата. Значи не поминало во Хрватска, не поминало во Србија, не поминало во Бугарија, никако во Грција. Значи не се ни подписници Грција на оваа конвенција, таму црквата е многу силна. Не поминува нити, значи било усвоено во Словачка воопшто не се дел од Истанбулска конвенција. Полска се подписници сега е поднесено уставно барање да излегуваат од неа. Угарија истото го прави. Така да ние мора да се спротиставиме за тоа што професоре, докторе, како и да сакате да ве наречам, вие сте во право, мора да се зачуваат традиционалните вредности. Ова е традиционално општество, Македонија се уште традиционално општество и ние со сета сила се спротиставуваме, веќе имаме многу следбеници на ова прашање и сметам дека ќе се истурка до крај. Меѓутоа нешто што страшно ми смета е тоа е владачката партија го турка ова, меѓутоа имаме опозиција која што е многу силна и таа кјути. Дали ме разбирате? Значи ВМРО кјути. Значи ВМРО си кјути, мудро кјути, се додека нема. Дали тоа значи дека тие го поддржуваат тоа нешто или пак со нивно? Видете, Истанбулска конвенција е потпишана во нивно време. Тие увиделе дека тоа нема да, тоа нема да, знаете, таа е толку добро спакован еден документ за заштита на правата на жените, кои што многу успешни правници не го виделе што се случува. Цела среќа што ова е, веќе се многу добро е влезено во обштествата на развиените земји, ние го гледаме, ние сега влечим искуства од вас, ме разбирате? Да, и затоа да. Ние не го, не успева кај нас да помини луѓето се спротиставуваат, затоа што во Америка е катастрофа. Веќе дете од 8 години може да побара промена на пол и родителите ако не се служат им да одзема службите. Да. Значи тоа е исто како кај вас. Меѓутоа и таму луѓето почнува да се разбудуваат и да веќе паѓа во одредени држави затоа што таму има феодален систем, така да не поминува во сите држави. Љубица, јас ќе треба да ве прекидам затоа што времето скоро ни е при крај. Би ве замолила ако можете накратко завршен збор Драгана, сакате вие да почнете да кажете еден завршен збор и што е тоа што вие каква поддршка очекувате од нашиот народ во Австралија и што би сакале, мислам, сите овие работи за кои што зборувавме. Се надеваме дека ќе успеете со референдумом и овај со вашите планови во иднина. Јас пред се би ги поздравила сите македонци ширум светот, не само македонци, туку воопшто сите наши селеници, без разлика на вера и нација, да ни бидат голема поддршка, бидејќи сето она вие кое што го кажавте, дека едно девојче кое што го променило полот, дека веќе се соочува со многу психолошки проблеми, кои што не можат да ги вратат назад, не може да се врати назад. Ние не сакаме тоа да се случува со нашите деца. И ги замолувам сите лица кои што се свесни, кои што веќе го доживуваат овој проблем, да ни помогнат во нашата битка која што ја водиме, ние да се избориме, да го спречиме на време, да успееме со референдумот, и да повлечиме концепцијата за сеопфатно сексуално образование, секако и дигитализацијата, законот кој што се предвидува да донесе измени во основното и средното образование, да не поддржат, бидејќи јас како родител на три деца знам, чувствувам морална одговорност дека како родител имам право и дека можам да делувам и да ги заштитам своите деца. Се надевам дека секој еден родител го боли душата за своето дете и е свесен за се што ни се наметнува. Значи, ова не е наша желба, ова ни се наметнува и ги повикувам сите да излезат на наша страна пред се. Јас морам да напоменам дека утре веќе сакаме да поднесеме барање до МПЦ и до ИВЗ, да застанат на страната на граѓаните, бидејќи ние сме такво општество, традиционално, големи верници, како и муслиманите, така и православните. Морам да напоминам дека муслиманите, уште повеќе семејството како темел на ова општество, сакаат да го зачуваат,
така да ги повикувам сите да ни излезат, да ни бидат ветер во грб да успееме во оваа борба. Ви благодарам уште еднаш за поканата. Ви благодариме. Љубица, накратко. Фала ви многу. Завршен збор. Ми беше мило од овај настан. Јас искрено се надевам дека ќе се истурка цела работа до крај, а меѓутоа како што гледам луѓето се повеќе и повеќе се приклучуваат. Секако што се фатил во коштрет со образовни реформи, власт паѓа после тоа, така да многу често тоа се случува, тоа беше и со претходниот пат, тоа и сега. Јас искрено се надевам дека ќе се откажат во меѓувреме од ваквата сулуда идеја. Децата нема да бидат осудени на реформите на владата. Така? Борбата е таа. Децата нема да бидат осудени на реформите на владата во образованието. Игор, повелете? О, микрофонот, Игор, молам. Не знам зошто се исклучува. Сега се слушаме? Повелете. Да, се слушаме. Извинете, не ја користам оваа апликација често. Малку проблематична ми беше минатиот пат и се откажа. Да. Значи, уште еднаш сакам да ве поздравам вас што директно сте го земале, мислам сте земале оваа иницијатива на свој грб. Ви посакувам успех. Би сакал само да дадам едно мислење од политичка гледна точка. Кога станува збор за успех на референдум, дури и да се соберат 150.000 потписи, што знаете дека не е лесно дури и за главната опозицијска партија со таков режим кој не го интересира, сериозно не го интересира владење на правото или вистинското мислење на граѓаните. Мислам дека е тешка иницијатива и би сакал да успее, но мислам дека треба да размислите повеќе за алтернативни мерки. Повеќе мислам дека би требало да размислувате за промена на системот, со тоа што не би можел некој да наметнува вакви работи централно од озгора, од министерство или од, не знам, од влада, туку да има поголема автономија за учителскиот кадар, поголема автономија во одлучувањето на училиштата, за тоа што на крај краишта учителите кои што се посветиле, го посветиле својот живот на воспитување, на образование на деца, мислам дека многу повеќе ќе размислат за можните последици од вакви или други реформи, од што ќе размисли некоја која што вчера паднала од Марс, дошла на власт преку криминална влада, преку партија која што дојде на власт чисто со странско спонзорство за да ги изврши најголемите предавства во историјата на македонскиот народ. И заед опиени од сила и мислам дека се може да направат. Не мислам дека ни воопшто ги интересира какви последици има по децата. Предходно се извинувам, го заборавив името на господинот што разговараше, лекарот, спомна за тоа дека... Васил Кочев. Да, спомна господинот дека во ова време многу помалку има почитување кај децата кон родителите, што е факт. Но тие деца кои што се воспитани да не ги почитуваат родителите, како очекувате да го почитуваат поширокиот народ или граѓанството, или државата, или да се секираат за јавниот интерес. Так, но во секој случај мислам дека најзаинтересирани и најодговорни за вакви теми би требало да се педагозите, оние луѓе кои што се го посветиле животот на воспитување и образување на деца. И од претходно се спомна дека ВМРО-ДПМН не ја поддржува оваа иницијатива или молчи, што воопшто не ме изненадува, затоа што ако ваквата иницијатива е поддржана од странски емисари таму, од амбасадори, може да се очекува ВМРО-ДПМН да внимава да не налути некого. За жал, таква политика водат. Како повеќе да ги интересира што мислат странците, отколку што мисли народот или што е добро за народот. И за децата. Да. Предпоставувам дека нив им е страв дека ќе бидат етикетирани како хомофобични или ретроградни, ако поддржат ваква иницијатива. Но од друга страна, па една иницијатива за поголема автономија на учителските кадри во одлучување за вакви и секои други прашања од образован, од содржината на образованието,
би било нешто што би можеле да го поддржат, затоа што би било така, под неутрално од аспект на тоа, дали ќе бидат критикувани или, или поддржани од меѓународната заедница. Игор, благодариме. Тоа е од мене. Благодариме, Игор. Васил Кочев, завршен збор, ве молам. Не завршувам, него тука е почеток. Да, почеток. Ова е почеток, да. Да, да, ова е почеток за създавање на здраво тело. Ами јас би се сложила. Ова е почеток. Само што почнавме. Само што почнавме, ова ќе има хепи крај. Да, да. Создавање на здраво тело е неминовно. Значи, да. Секој пат Израел, кога треба да победи, Бог ги повикувал на создавање на здраво ткиво. Фракијан кој вредностите, значи, покајање, значи, за да може човек да направи промени. Значи, кога се случува создавање на здраво ткиво, луѓето се враќаат кон вредностите, односно кон Бога. Се принесуват, значи, своите душа кон очистување и после стануват едно тело, една душа. Кога се создава тоа здраво ткиво, тогаш не треба ние да имаме некои ракета, атомски бомби, не знам што таму, да се тепаме со некој. Другата работа Бог ја завршува сам по себе. Ако се создаде 2-3% здраво ткиво во Македонија, работата за кратко време ќе се случа чуда. Но здравото ткиво во моментот не е во Македонија, него е во диаспората. Кога диаспората ќе ни даде силна поддршка, дали духовно, дали финансиска, било, дали интелектуална. За ткивото во Македонија брзо ќе се намести. Затоа ве молам вас од диаспората, почутнете на било кој начин да ова стои на нозе. Ако ова сега не застане на нозе, ние сме готови како нација. Не е најстрашно тоа што Србија беше бомбардирана. Ако ги отворите светите писма, натре најстрашно кога народ ја губи својата држава, губи својата семејство, ја губи својата припадност. Бог му вика на Израел вака, ќе ви раселам ни свето затоа што се откажавте од мене. Истото важи и за нас. Апостол Павле дојде во оваа држава да ние бидеме светлина на Европа и на светот, а не да ги примеме нивните вредности. Затоа сме и најмногу казнети. Или невредности. Кросе слажува. Значи, ги повикувам сите. И ето, и иницијативата и да не победи, мислам, ова референдума. Имаме избори, на избори да застанеме за продуховени личности, да, кои ќе би исто така, ќе бидат главна карика за да може овие 30 годишни бандити да се срушат една за секогаш. Да. Тука ви стојам на располагање се што разбија што се во животот и како искуство го стекнал. Значи, ќе помогнам, имам и доста луѓе кои може да се вклучат во сета ова иницијатива. Благодарам до сите, да се дружиме шо почесто, да не се заборавиме. Се надевам дека ова... Благодарам, господине. Што ја почнахме сега, преку оваа конференција ќе продолжи и понатаму. Ние секако ви стоиме на располагање, доколку... е нешто актуелно или итно, можеме слободно пак да се слушниме и да бараме мислења и од други лица кои што и тие овај можат на некаков начин да се работуваат со граѓанската иницијатива и со сите други што се активности што ќе се случуваат со цел да се тие реформи во образованието не би спроведени онака како што ги замислува министерката Царовска. Ако може само да... Да, Мирјана. Значи, само колку да завршам, факт е, сите знаеме дека режимот во Македонија е страшно корумпиран, дека опозиција фактички нема, опозиција што молчи не е опозиција. Јас дори со декрет би им забранила да го носат ВМРО името, како дете на ВМРО-овци и политички. Браво, браво. Тоа е национално богатство ВМРО, не на партија. Не смеат да го носат. Меѓутоа, како што реков предходно, има секогаш решение. Ако решението не е во референдумот, што, како што реков, знаете, и сите знаеме дека зависи кој ги брои гласовите или изборите, кој ги брои, а кој не гласа, а некој гласа. Меѓутоа, решението е во силата и во масовноста на народот, значи масовен бојкот на родителите, едноставно
Сите да не ги праќаат децата на училиште на 1 септември, па не може вие да ми кажете нашите деца како ќе бидат, каква сексуална ориентација ќе имаат, или да се дојде во ситуација како во Франција, каде што педофилија е подгласена за сексуална ориентација и нешто што не е казниво со закон. Значи, секогаш е силата на страната на народот. Самиот народ не ја разбира својата сила едноставно со масовна непослушност кон диктатурата, каква и да е таа диктатура. И тоа не се однесува само на овој моментален проблем во Македонија, туку се однесува на овој цел глобален проблем во светот. Едноставно, сите луѓе ако не го почитуваат законот, сите луѓе ако не носат маски, сите луѓе ако не ги затвораат бизнисите, не можат тие да го казнат целиот народ. Значи, едно малцинство ги држи за ложници, ги држи за ложници целот мнозинство, целиот народ. И јас не знам како би можеле ние да ви помогнеме од Австралија, меѓутоа ако вие имате било кој начин или било какви потреби или нешто ви треба, слободно јавете се, секаква поддршка што можеме да ви ја дадеме, дали е морална или финансиска или било каква, ние ќе се потрудиме да ја обезбедиме. И на крај, како две завршни работи, сите би им препорачала да ја прочитаат последната книга од Дејвид Айк, се вика Phantom Self, и многу работи на поширок. Дејвид Айк е писателот, а книгата да. Phantom Self, да. И на крајот сите да знаеме дека Господ ги сака фајтерите и оние што се борат. Јас ги поздравувам, сите вас ја поздравувам што сте во оваа иницијатива и се разбира и јас истото и сите ние би го направиле за своите деца. Секаква поддршка имате од нас и само напред, како што рекол Господ ги сака фајтерите и никој не е појак од Господ. Каја Господ никој не е. Благодарам. Ви благодарам. Еден градоначалник од 80-те години на Нью Йорк вели вака: нема посилен народ кој се помокно оружје од народ кој се моли на Бога. Така. Нема посилно оружје од народ кој се моли на Бога. Од градоначалник од Нью Йорк 80-те години. Да, Драгана. Таму уште една завршна реченица, ние веќе ова недела ќе имаме отворена донациска сметка на која што ќе можат луѓето и финансиски да ни помогнат, бидејќи нам веќе ни престои тешка борба, како што каже Љубица, ние сме на почетокот, за понатамошни делувања и активности, бидејќи ние сме едно граѓанско движење, една граѓанска иницијатива, партиски воопшто не сме зависни од било која политичка партија и како такви нам ни требаат и финансиски извори. Ова недела ќе објавиме таа сметка и секако очекуваме на вас и на морална поддршка. Бог да ни има во молитвите. Молете се за нас да успееме барем да го спречиме ова пред да влезе на вратите во образованието и кај нашите деца. Ви благодарам уште еднаш на поканата. Се радевам дека нема да биде ова само за денес. Ке останем и понатаму во контакт сите ние и пошироки мислења да чуеме и да видиме и од ваша страна. Ви благодарам. Секој е добро. Секој е добро, се разбира. Секој е добро, како што спомнав, на располагање сне, доколку има потреба за вакви други конференции или пак дебати. Ние сме тука за тоа, а и се разбира, можно и финансиски да испратите ги тие информации со вашата сметка и ќе видиме што ќе можеме да сториме во тој правец. Извини, Силвана, може само уште два збора? Да, Игор, кажи. Да, мислам преска, не се доискажав малку, ја свртив темата. Сакам да го поддржам коментарот на господја Симјановска дека граѓанската непослушност мислам дека е најсилна алатка во ваков случај, со ваков режим. Мислам дека би била многу поефикасна алатка од иницијативата за референдум, иако ја поддржувам, се разбира, иницијативата за референдум. Граѓанската непослушност е нешто што не може да го спречат со манипулации во броење или во регистрирање или нерегистрирање на подписи. Едноставно не можат со фалсификат да ја изопачат. И мислам дека колку и да се чувствуваат моќни, ако се доволно
солидарни и масовни родителите во граѓанската непослушност, ќе мора власта да попушти. Да. И благодариме. Некој има нешто да додади или пак можеме да завршиме сега? Можеме да завршиме? Добро. И со ова, почитувани наши гледачи и слушатели, ќе ја завршиме конференцијава по тема новите образовни реформи во Република Македонија, надоградба или крах за детскиот ум. Ви благодариме на вашето внимание. Разговор водевме со Драгана Спасевска од Македонија, Љубица, господјата Љубица, исто така од Македонија. Потоа, Милена Велјановска, Симјановска од Мелбурн, Игоров Рамовски од Сидни и лекарот Васил Кочев од Македонија. Јас ви благодарам многу и се слушате, се гледаме друг пат и нашата подршка е тука за вас. Поздрав. Се најдобро. Поздрав, поздрав и секој добро. Секој добро. Пријатно. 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 Пријатно.